Председателот Стево Пендаровски денеска престојуваше во посета на Штип во рамки на проектот Лице в лице со председателот, при што ја посети касарната Јане Сандански, каде присуствуваше на презентација на показна вежба. Во рамки на посетата, Пендаровски го посети и подрачното одделение на Државниот архив на Република Македонија, која има надлежност врз повеќе општини од регионот, а се сретне и со каратистот Емил Павлов, кој освои сребрен медал на светското првенство, одржано во Дубај.